Професорката Билјана Ванковска е кандидат за претседател на државата од Левица, соопшти денес лидерот Димитар Апасиев. Денес е голем ден за нас како Левица. За прв пат обзнануваме наш претседателски кандидат и мислиме дека го имаме најдобриот кандидат. Тоа е професорката Билјана Ванковска. Сметаме дека партијата стигна до ниво кое што веќе го полага матурскиот испит, а тоа е наредното собирање на 10.000 потписи, кое планираме да го финишираме успешно и да го имаме, според нас, најдобриот разумен кандидат. И мојата прва благодарност секако оди на партијата Левица, која ни ја даде довербата и одговорноста, би рекла, ја споделуваме за своевиден заеднички настап на овие избори, без оглед дека станува збор за два различни циклуси, ние сме свесни за синергијата која ќе се создаде, сакале или не.